контекстот на овие историски конкретни настани и остварувања, работничката класа на Југославија со својата авангарда Комунистичката партија на Југославија, покрај класното го презема и решавањето на националното прашање во револуцијата. Оваа историска појава внесува суштински нови компоненти во битието на југословенската револуција, а со тоа и во револуцијата на македонскиот народ и народностите во Македонија. Решавањето на националното прашање во револуцијата го презема работничката класа на Македонија, која во прокламираната Титова девиза „Братство и единство на нациите и народностите“ изградуваше трајни основи на целосен национален интегритет на македонскиот народ и на неговата рамноправност. АВНОИ со своите одлуки ја утврди Македонија како една од федералните единици во новата југословенска држава, заснована врз федеративен принцип. За прв пат во својата долгогодишна борба за своја национална и социјална слобода, македонскиот народ го извојува своето право на самостоен национален живот и развој. Во одлуките на АВНОИ, македонскиот народ доби признание и потврда на неговиот субјективитет, што го остваруваше во текот на револуцијата. Со ова се зацврсти и неговиот државно-правен и меѓународно-правен субјективитет, за што сега